Денеска во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани беше отворена изложбата „Културното наследство на Кочани и Кочанско низ фотографии“, изложба која е во организација на Археолошкиот музеј на Македонија. На изложбата се поставени фотографии преку кои е прикажан животот во Кочанско, речиси 9000 години наназад. Представени се предмети, значајни објекти од историско минато на градот, кои спаѓаат во културното наследство на овие фотографии. Автор на изложбата е Илинка Атанасова. Идејата беше на 50-тина фотографии да бидат изберени повеќе од 100 предмети. Главниот концепт на изложбата е да се задржиме на движното културно наследство, со тоа што има и неколку фотографии со недвижно културно наследство, и да бидат прикажани преку тие 50-тина фотографии, значи 9000 години на континуиран живот во Кочанскиот регион. Автори на фотографиите се Александар Ѓоргиев и Љубинка Ајтовска и еден мал дел од архивски фотографии од Стефан Атанасов. Со тоа што изложбата концепциски е поставена да поаѓа од новото современото, па наназад да се движиме до се до младото камено време, и изберени се фотографии кои што се карактеристични претставници за временскиот период кој што го претставуваа. Значи, започнуваме преку старото кочанско јадро со една урбана целина во Стришани и црквата како еден елемент карактеристичен за нашиот град Кочани. Средовековната кула, исто така, една од четирите средновековни кули кои што биле изградени во 17-тиот век, претставуваат исто така обележје на нашиот град. И понатаму со етнолошки материјал кој што е сместен во етно куќата, една од постојаните поставки на Кочани, и карактеристични обележја етнолошки кои што го одбележуваат нашиот град. Изложбата е отворена од денеска, а сите заинтересирани можат да ја погледнат до 18 ноември. Поради состојбата со COVID-19, посетите ќе бидат организирани со претходна најава од страна на заинтересираните.